с кършена кичма, толкова можем, за повече здрави. Значи независно се е в структурата на мозъка. Независно що се случва. Може и кичмата да ви е скършена и една, само половина от кършена да ви имате. Ако вие сте убедени дека може нещо да направите, ке направите. Сега ви е веќе појасно кој е мојот и ваш вечерашен гостин. Јас не верувам дека постои човек на ова македонско небо кој досега никогаш ништо не чул или не погледнал од мојот вечерашен гостин Ниче Димо.